Од утре до четврток Штипјани се подсетуваат на локалната легенда за скаменетите баби козарки, кои се синоним за можните студови кои во овој регион ги имало во март. Старите Штипјани веруваат дека наредните денови март му ги позајмил на февруари, за уште еднаш да ги подсети на зимските студови. Сведоци за оваа легенда се камените форми на стутканите баби кои студот ги скаменил заедно со нивните кози, покрај патот кој ги поврзува Штип и селото Караорман кај Штипската населба, која во чест на легендата го добила името Баби. Постои една анекдота дека некоја баба ги истерала своите кози на почетокот на пролета, кога било сончево време, и со тоа му се подбивала на месецот февруари, кој секако бил ладен, велејќи дека нема веќе да биде толку ладно и дека таа ќе може слободно да ги пасе своите кози. Но легендата зборува дека февруари се налотил на тоа, поземил три дена, од месецот март и со студови ја скаменил бабата и низините јарења. Тоа е таа легенда, а како прилог на тоа и во нашата општина, во нашиот крај, кај на селбата Баби, има неколку камени карпи кои што подсетуваат на некој начин на баба со јарења и тоа е како сведок на таа легенда. Локалната легенда вели дека деновите до 14 март се на Марта, а до 20 март му припаѓаат на Сечко, односно февруари. Во годините, кога времето од 14 до 20 март е сончево, се вели дека бабите се добри, а во оние години кога е многу студено, се смета дека бабите се лоши. Општина Штип во чест на легендата за бабите пред неколку години партерно го уреди просторот околу камените фигури на бабите, кои кај Штипјани се познати и како Штипски Стоунхејдж.